Какво е интересирањето кај девојчината за атлетиката денеска? Многу лошо, многу слабо. Значи, од мој аспект, од моја гледна точка, кога гледам, например, мислам дека ние малце каснеме, бидејќи еве, како професор во физкултурно училиште, веќе кој ќе дојдат оние деца во 15 години, тие веќе нешто тренираат. Значи, јас не можам од тука да црпам материјал за да можам да најдам. Ја пронаоѓам по некој дете, ама не е тоа. Значи, ние мораме да ги формираме таа детска атлетика. Кога кај нас во Македонија би проработила добро детската атлетика, тоа се деца од 9 до 12 години, можеби и помали ова, значи, кој ќе дојдат во училиштите клупи, веднаш да почнат да работат со таа детска атлетика, значи тоа не се тренинзи, тоа не се играње, тоа е посебни има методи како се работи со тие деца. Значи, мислам дека би ја подобриле ова, односно би црпеле повеќе деца, би пронаоѓале, бидејќи Македонија мислам дека има многу талентирани деца, ама можеби некои се и погрешно насочени. Одат во некои други клубови, други спортови, па ќе се разочараат, па ќе дојде можеби некојаш кај нас, па ќе направат и резултат. Тешко ли ти е да убедиш денеска едно девојче да дојде на атлетика? Јас мислам дека е тешко кој ќе види под какви услови треба да работи, да тренира. Колку е тешко да го убедиш, толку е тешко па и за тренерите, за вас. Сега јас би сакала ова да кажам дека оној период ми беше многу исполнет со тие надпревари преку Федерацијата на училиштен спорт, бидејќи 98 година бевме во Кина. Следната година има еден куп кој се одржува на 2 години, тој Джим Хамберт куп го викаат, и јас на тој куп, значи прво почнав со Ројтлинген во Германија, после тоа бевме во Милано, па бевме во Португалија, каде што стварно мислам ова... Пласманите какви беа? Па имавме, да кажеме, на 1500 метара тогаш Талевски, Дејан Талевски, го освои првото место на 1500 метара во Германија. Така да баш имаме тие некои видеозаписи, колегата што го носев со мене снимаше тоа све, мислам. После тоа имавме, влезе во финале еден наш, тоа каратист беше ученикот во Португалија, влезе да трча во финалето на 100 метара. Така да, мислам, интересни, многу интересни надпревари што тие се децата тука околу исти годиште, чисто и за социализација и да се видат то кај се, мислам, и стварно мислам тие. Сега, во последно време, сега знаете за клубовите и за не репрезентацијата на Македонија ме интересира дека ти постојано си тука присутна и ги водиш девојчината на европски, на светски првенства, и како изгледа сега таа ситуација? Па мојата посериозно влегување и занимавање со атлетиката беше кога како тренер. Како тренер, во 2000 година, за жал кога почина нашиот тренер Мето, бидејќи тие неговите атлетичари, почињајќи од еден дан Јакимовски, Талевски, Кулевска, на училиште дојдова еден ден и јас мислев да се откажам тогаш од атлетика, ради тоа што да се посвети само на професорската работа. Не можев да ги поднесам некои недоразбирања и несогласици, како викаат на луѓето, не можеш да очекуваш од луѓето дека ќе те почитуваат онолку колку што заслужуваш. Но не беше така, затоа што тие почнаа да плачат и рекоа Мето не остави, не оставајте и вие. И тога се гушнавме и рековме дека ќе работиме и нема да го оставам јас. И така почнав посериозно, мислам, да се бавам со атлетика. Дури еден податок да ви кажам, 2000 година имав една колешка, се омажи во Сиднеј и ми пратила за Нова година честитка, се гледаме на Олимпијадата во Сиднеј. Јас искрено да ви кажам, нити имав атлетичар кој можеше моите атлетичари не беа добри за настап на Олимпијада, и тоа по некој сплет на околности се случи да ја преземам Кулевска и заедно со Кулевски и со Ване Стојанов да заменам на Олимпијадата во Сиднеј. Не знам што да кажам, некоја судбина или нешто ова. И ти си олимпијка, веднаш со... Да, веднаш, само што почнав да работам, јас веќе бев на таа првата и мислам убава Олимпијада, убаво е нели она врв, затоа што во мојата кариера имам идено
на многу балканијади, на европски првенства, на овие што учество сега на лига над превари, што ни се ова што ги правиме. И убаво е на секој спортист и како тренер да отидеш да видиш, мислам тоа е врвна она И после како се одвива твојата тренерска После тоа кариера? тренерската кариера почнавме да работиме со Кулевска истата година, значи 2000 година, на Балканијадата во Романија. Дане Јакимовски на 3000 метара го зема и златниот медал. Мислам, тоа беше ова. После тоа, скоро секоја година со Кулевска имавме медали на Балканот. Мислам, тоа беше нашиот домен, мислам, максимум што сме го постигнале ова, да земеме и медал на Балканот. Така да Кулевска има повеќе. Балканијадата беше репер вака за мерење на квалитетот на атлетичарите и атлетичарките, и ако некој постигне тамо После тоа, добар резултат, освои медал, тоа беше голема работа. Потоа Кулевска тренираше, да кажеме, до 2004 година, кога мислевме дека ќе одиме и на таа Олимпијада, ама така се склучија некој ова, отиде на таа Олимпијада војневска. Кулевска веќе следната година го заврши своето активно бавење. Активно и факултетот за физичка култура, и таа мораше да се врати во Прилеп. И тоа беше услов и она да престане да се бави со атлетиката. И после тоа јас почнав, имав во меѓувреме некои други деца, каде што и 2009 година исто на Балканијадата со Бојан Милчевски го земав третото место. Исто така беше еден од тие од големи успеси. Сега во денешни услови малце потешко ќе биде на Балканијадата да се дојде до медал, бидејќи веќе сме 16 репрезентации на Балканот. Значи ни се приклучија и другите држави, се вратија повторно словенците, хрватите и така да се јас мислам да земеш медал на Балканот кај нас ќе биде многу потешко. Порано бевме романците, ако победиш некој романец и турчин, знај дека ќе земеш медал. Медалот ти е во джеп. А сега денеска е многу потешко. Може многу потешко, а кажавме дека нашите услови сега се многу потешко се работи. Колку девојчиња има, еве, што се занимава со атлетика? Јас да ви кажам, искрено од бас сега еве со нашиве што се главните во атлетиката, зборувам, дајте да вложиме сега за прв пат ни се јавуваат добри девојчиња. Значи, покрај мојата атлетичка, да спомнам Јана Митовска, која е најдобра на кратките патеки на 100 метара, се појавија... Кој резултат го има таа? 12:40. Во моментов, во моментот, она има 16-17 години. Значи сега треба да се надградува. Да, значи оваа година имаме европско првенство до 17 години во Маđarска, мислам во Џер, таму така ова. Каде што, нели викаат, целта ми е да ја исполнам и на тој надпревар она доди со норма. Затоа што она трча 12:40, а нормата е 12:35. Што верувам дека, јас верувам во нејзо, она верува во мене, и дека тие ќе можеме да ги прегази. Да, да ги прегази, но еве например јас знам каде например она, пошто она не се бавела, она сега ќе биде трета година да се бави со спорт. Значи само 2 години тренираме. Минатата година, минатата година морам ова да го спомнам, бидејќи стварно вложуваме во тој резултат, затоа што Јана кога дојде да тренира пред 2 години, она трчаше 13:80 и беше пета во конкуренција на млади младенци. Значи многу вложивме, а позади тој резултат, значи ми стојат родителите, каде што вложуваат, стојат Агенција за млади и спорт, веднаш после првата година ја земавме таа стипендија за млади талентирани. И морам да спомнам Тања од Еврофарм. Тања од Еврофарм, која што стои позади нас, и јас кога да посакам да одам на подготовки, витаминизацијата, мислам, тоа ни го обезбедува. Да, тоа е неопходно денеска, бидејќи сите во цел свет така се работи. Да ви кажам, значи ништо не се чувствуваме ние, нас ни фалат припреми, нас ни фалат, значи во пред да кажеме 20 години постоева
3 професионални тренери. Значи, јас ова го работам аматерски. Јас не сум професионалец А профи тренер како нема тренер. во Македонија за Нема. атлетика? Сите Нема. аматерски. Сите тие 3 работни места, значи сите што доваѓаме тренери на стадион, тоа го работиме од љубов. Значи не е тоа нешто што е платено, а како викаат, парата е најголемиот двигател. Тоа е мотивот што те тера да идеш напред, и Значи, да правиш. кралицата е доведена до таа ситуација да нема професионален тренер во Македонија. Па според тоа и навистина не може да се очекува нешто вака радикално да се смени во атлетскиот спорт во Македонија. Можам да заклучам дека вие тренерите мака мачите практично во клубовите. Јас сакам атлетиката и затоа сум таму, нели? На еден семинар во Москва слушав за една Привалова, водат, самата беше таа учесничка, нели, кажуваше за незините почетоци, кога ги постигнала своите максимални резултати и самата кажуваше дека за мене водат грижа 22 луѓе. А ние за жал овдека си сам препуштен на себе си, да си најдеш човек кој ќе ти даде пари, да обезбедиш, мислам, све ова за тоа дете, за да можеме да бидеш подобар резултати. Да. И јас, например, работам во училиште, каде што имам и обврски према моето училиште. Но морам да кажам дека имам максимална поддршка од мојот директор. Значи, минатата година, за да го направам тој резултат и за да бидам најдобра, ете со Јана Митовска, и за да одам на светско младинско првенство, ми излегува во пресред и моите обврски и колегите, да кажеме, ми ги менуваат часовите за да не трпи наставата. Значи, јас не го работам тоа од професионално, јас све тоа некако аматерски. Јас сум ја слушала тренериви кога седиме, кога правиме муабет, они по 6 месеца се на подготовки. Значи, они тоа го работат професионално и нормално, а ние сме дошле 10 дена сме били на подготовки, тој бил 2 месеца и сега јас не можам да трчам со него. Значи, практично и мотивот кај тренерот е, еве, како компензација за вложениот труд да учествува на некое првенство, да се дружи таму со тие врвни атлетичари и едноставно му се отвара можност да патува со нив и да учествува на надпреварите. И Тоа да е видиш во главниот текот на мотив, догаѓаите, да иначе видиш што се другото- случува во Да. атлетиката, например, она да... Добро, сега мотив, например, Ај, кажи ни сега имам за желба последниве ова. неколку Јас години. имам желба, например, јас, Да. например, моите деца ги мотивирам, ете сега, например, кажувам дека мораме да направиме норма. Еве, за 2009 година, ние кога бевме на Европско првенство со Бојан Милчевски во Италија, он отиде со исполнета норма на 800 метара. А неговата норма беше 1,58, а ние првата трка ја истрчавме 1,57, Да. 60 и нешто, тоа беше во Бар, каде што после 20 дена он истрча 1,55. Така да, исто, тоа е тоа. Значи, исто тој резултат го постигнав, благодарение на татко му негов. Значи, татко му можеше да не ги прати сите трки, татко му можеше да го облече, бидејќи нели ти треба соодветна опрема, шпринтерки, Да. облека ова, подготовки. И кога го видов тоа дете дека е добро, му реков дека за година дена со тебе ќе ја направам таа норма и ќе земеш медал на Балкан. И стварно тоа се случи. На трката во Турска, Добро, тоа Го беше тепаше пред само. Да. 6-7 години. Наваму сега пак сега навама некој последен да ви кажам на надпреварувач кој зема медал, тоа беше Пандев. Значи последниве години ние не сме земале медал на Балканот ова. Минатата година имавме една шанса, Дарио Ивановски имаше шанса, ако селекторот го ставеше да трча 3000, да земе медал, ама ја испуштивме таа шанса, он трчаше друга дисциплина каде што не направи, мислам, ова, тука некој не се качи на педесталот, а да трчаше 3000 можеше да земе. Еве, пред почетокот на снимањето на оваа емисија со тебе така малку поразговаравме и во шега го споменав Најроби, тоа ти беше последен надпревар каде што учествуваше, веројатно беше интересно да се оди таму. Сепак Кенија, земја на познати атлетичари. Мислам, јас нели на почетокот спомнав дека Јана беше
Кога почнав да тренирам, пета во незината категорија. Значи, по ранг листата беше пета. Значи, рековме дека ќе вложиме, дека можеш да трчаш. Сега јас малце се тука прешалтувам од докажан тренер на средните патеки, онда идам малце да го поработам и спринтот, али доста читав. Доста гледав што работат другите тренери и мислам не најдов на некои поголеми тешкоти, не беше проблем. Бидејќи имав услови, луѓе во кои стоева позади мене, кај што сакам на надпревари и на подготовки бев испратена. И видовме дека таа година има светско првенство во Кенија. И рековме дека Јана ќе тренираме и ќе одиме во Кенија. Сега предизвикот беше голем, Кенија, земја на атлетиката, мислам тие тркачите, какви се црнците, мислам трчаат ова. И сакавме да отидеме, но едно лошо искуство носам од таму, затоа што само што стасавме во Кенија не ограбија, сите пари не ги зема и можеби како викаат од среќа и несреќа. А после тоа јас сака веднаш да се вратам во мојата земја, но организаторот и за нив беше тоа голем, мислам, хикс, дека не довеле во ситуација да бидеме небезбедни. Прво бев среќна што можеби и да не истепаат и да не ги земат парите, вака само да ги земаат парите, не истепаат. Но не преселија во кампот да спиеме во тие павилјоните кај што спиева нивните атлетичари, французите, германците, бидејќи тие беа со посебно и нивно обезбедување, така да бевме безбедни. И председателот на Светската атлетска федерација тој побара да не види и не покани дури на приемот и сите знаева за нас. Таму дури ни дадова и посебна кола да имаме кога ќе посакаме да не пошетате, да ги видиме дека не е Кенија толку страшна и небезбедна, дека има и убавини во таа држава и така имавме среќа и повеќе прошетавме него ли останатите надпреварувачи. Значи имавте посебен третман. Посебен третман, после тоа ограбување. Сите не знаева. Мислам сите веќе тие што беа главните во организацијата, сите веќе знаева за нас. И мислам убави спомени што сега морам да кажам дека последново што бев пред една недела бев на еден семинар во Италија, тоа беше за тренери и имаше една женска предавачка која работеше за развојот на жените во атлетиката како тренери и посака да имаме појадок жените заедно и бевме на појадокот сите собрани таму и таа се интересираше и прашуваше колку жени работиме во ова. Јас си кажав дека од 2 милиони во Македонија, дека Македонија е мала земја и работиме само 3 тренери, дека работи Војневска, Дамчевска и Марина и јас. И она баш се чудеше, вика, следната година, вика, ќе имаме, вика, семинар во некоја држава од тие од Африка. Ја викам, јас со Африка завршив, сега може да ги пратиме другите тренери. Мислам, убаво искуство, но не би одела, барем уште ми е тази, мислам, тој стрес што го доживеа. А таа те прашува зошто и ти кажуваш. Дека ама после викаш убаво беше се. Убав, да, мислам имаше и убави работи. Една анегдота од мојата Јана, оваа година така не пратева каде што трчавме, каде што одевме, значи мораше да врне. И викам, леле Јано не ми да заврне, викам случајно и во Кенија. И на вистина, значи кога дојде трката на Јана, имаме некои снимки, каде што дожд, не можеше стотката да стартуваат, бидејќи мораше да метат, не се гледаше стартната линија. И викам, Јано, ова не е нормално. Викам, од сега ти те праќаме најма кај што сакаат дожд да има, ти да одиш да трчаш. Сега да ни кажеш пред крајот на овој разговор, кои се вака од твој аспект, перспективите на македонската атлетика и што треба да се направи, нешто детската атлетика ја спомена, да. Меѓутоа треба и услови. Спомена еден пример со Привалова, дека повеќе од 20 луѓе се грижеле за неа да ги постигне оние резултати. Ние се сеќавам, така ме подсети кога го кажа ова и за Валери Борзов, на времето најбрз човек на планетата. Тој успеа да ги совлада американците кои беа неприкосновени во спринтот на Олимпијадата во Минхен и по завршувањето на трката, на пресконференцијата, мислевме ќе дојде само Борзов и неговиот тренер, тамо на масата наредени 6 души.
и почна да ги представува. Ова е мојот тренер, ова е мојот психолог, ова е нутриционистот, ова е за менаџер за трки, гимнастичките работи, ова е Посебно. менаџерот, излезе дека 6-7 души се грижат за еден човек. Значи, сватиле дека само така може да се работи. Тимска Ова беше работа. 1972 година. Значи, до Привалова, додека стигна таа, после Борзов, се зголемувал бројот. Знаеле русите дека треба доста стручни лица да бидат вклучени во работата Секој во со својата еден област, да. атлетичар и се зголемувал бројот на 8, 10, 12 да се стигне до 20. Тоа кај нас нема шанса да се направи, но затоа Но барем пак да се кажи- направат услови, да ви кажи ми кажам. што може да се направи. Еве, ние на пример сега долго време имаме проблеми и со стадионот. Баш сега кога не беа тие последните надпревари, нас ни забранија да одиме на стадион. Значи мора да се изгради еден стадион кој ќе биде исклучиво за атлетиката, да не бидеме ние да не се прилагодуваме. Вложени се средства 200-300 да не се- илјади евро да. за патеката. Да не се прилагодуваме према надпреварите, например, овој викенд има надпревари фудбал и ние не можеме да одржиме атлетски надпревари. Па сме морале да одиме во другите, во Охрид, например, на таа патека да трчаме. После тоа да се направат сооблекувални, каде што стварно кој ќе ги донесат, еве сега сакаме да привлечеме млади деца, мали деца, кој ќе дојде родителот со и детето, што гледа родителот? Родителот гледа каде се сооблекува, детето негово се сооблекува на отворено. Нема ни сооблекувална, нема ни водичка каде да се напие. Мислам, мораме да создадеме услови, да ги направиме овие тимови кои ќе работат за овие деца, да се донесат повеќе пари во атлетиката, да се донесат пари заради тоа што мислам дека пари ни требаат за да може да го пратиш тие деца и да се праќаат на кампови. Јас себе ги гледам сега како работат србите, бугарите. Тие одат по Кенија во кампови. Тие поготово за овие среднопрогашите. Таму имаат направено кампови, ќе си уплатиш, ќе си одиш, ќе тренираш и после тоа ќе се насочиш на кои трки сакаш нели да се надпреваруваш, зашто бркаш некоја норма, која сега што ќе ја бркам оваа година нормата за тоа европско првенство. Ама до тоа, значи, треба да се стигне преку обезбедување на овие основни услови. Тие основни ние услови немаме ги основни услови. Ние прво да ви кажам се судираме со еден проблем, нашиот стадион до 3 сатот работи. Значи, ние, например, имаме деца каде што учат нели од Сабаеле и учат од поручек. Да, барем попладневните барем часови и да е попладне. отворен. Ние не можеме, например, летоска да дојдете, ние тренираме Сабаеле 7:30, додека не фатеа тие жештините во 10 сатот, каде што имавме големи температури, преку 45 степени. А може, например, во вечерните часови да одиме. Значи, тие се некои ситници каде што мора да се поправат, за да можеме да ја подобриме и атлетиката, за интересираноста на децата. Да ги направиме, да ги отвориме тие школите за атлетика, за детската атлетика да ни проработи. Само мислам дека од тука можеме да бараме таленти кои ќе не одведат на примерите за некој подобар резултат, да постигнеш некој резултат, да собориш некој рекорд, да влезеш во репрезентација. Да. Добро е, на крајот го кажа она што е неопходно за кралицата на спортовите да заживее и да се радуваме на тие атлетски резултати, затоа што знаеме што значи атлетскиот спорт во светски размери. За џабе не се нарекува кралица на спортовите. Ако е кралица на спортовите, треба и ние во Македонија на кралицата да ја обезбедиме основни услови за живење, а не да велиме дека атлетиката е кралица на спортовите, а нашата кралица нема круна. Нема круна. Е тоа. Добре, оптимисти сме, живееме со тој оптимизам, веруваме дека утре ќе биде подобро и дека еве девојчината ќе протрчат како ти на времето што трчаше, ќе ги постигнат барем тие резултати и да ги подобрат резултатите, за да може да се каже дека во Македонија вирее и има некој атлетски квалитет, дека вирее атлетиката и има резултат. Сега останува на вас, на тренерите, да го направите тој резултат. Дали ќе дојде до тоа или не, зависи од многу фактори. Добро, нели секогаш мораме да имаме некоја цел. Еве, ја верувам дека следната емисија која ќе ме викнете,
ќе биде со исполнета норма за Европското првенство со Јана Митовска и тогаш ќе можеме да дискутираме или после тоа како ќе поминеме над преварот. Ако има норма, еве ти ветувам дека двете Ќе бидете гости. мои гости и ќе разговараме за атлетиката, затоа што секогаш сум расположен да разговарам за овој спорт кој практично беше и мој спорт во младоста. Добро, Божурка, благодарам што гостуваше во емисијата. Да кажам дека тоа беше Божурка Ѓошевска, поранешна атлетска шампионка и рекордерка, денеска тренер, човек кој се грижи за напредокот на атлетиката, до каде ќе стигнеме, останува времето да покаже.